Кораб, највисоката, најсуровата и највеличествена планина во Македонија. Се смета дека повеќе од 20 врвови се високи над 2000 метри. Највисок е голем кораб со 2762 метра. Некои се сомневаат дека е добро измерен и сметаат дека е многу повисок. Нешто поради близината на албанската граница, а позната е затвореността на оваа земја, нешто поради суровите услови, кораб ретко го посетуваат планинари. Скоро никој не се качил зиме на неговите високи врвови. Така осамен и див, мирува достоинствениот джин. Кораб и Бистра во народните преданија брат и сестра. Питомата Бистра, рамна како тепсија, секогаш била полна со овци. Незината подлога од варовник овозможува да се има поинаква трева, потребна за млечноста на овците. И веројатно е затоа толку вкусно јагнето од Бистра. Кораб со силикатна подлога, со големото богатство од води, ги примал на пасење јаловиците и јагнињата, за да добијат во сила и во тежина. Но сепак, пострм и посуров останал понастрана од човекот и од неговите потреби. Не само горе високо, туку и во подножјето на големите планини пролетта касно доаѓа. Дури во јуни овде се буди природата. Често во овие наши репортажи ги споменуваме планинските цвекиња. И со ризик да бидеме малку и досадни, не можеме, а да не речеме дека оваа убавина не може да се одбегне. И мајсторското водење на камерата и филмот во боја, сепак не можат да ја доловат убавината на горската ливада, на цвекето во цут. Макар само на пролет, макар само заради бојата на овие цвекиња, да се качуваат луѓето почесто на планина, би биле побогати за една убавина, поблагородни и веројатно посмирени во нервозниот ритам на секојдневните животни битки. И овците овде доаѓаат на пасење во досна пролет. Со селитбата на овците, и Бистра и Кораб секогаш ја надлетувале големи јата мршојаци. Во тие големи сточарски селитби, со висаните или пак паднати во длабоки понори овци, ги чистеле овие санитарци на природата. Сакавме да го снимиме познатиот голем мршојадец, белоглавиот суп, зашто и него го има се поретко. Може би за жал не е далеку денот, кога наполно ќе го снема, што веќе се случи со некои видови орли. Едно псовисано теле го качивме со джип на кораб, убедени дека од заседа ќе ги снимаме на мир орлите маршојаци за кои овчарите не рекоа дека се некаде тука. Неколку орли веднаш го забележаа пленот.
Eden во големи кругови почна да се спушта и токму да слета, како да се предомисли, пак се вивна кон небото. Грда птица е белоглавиот суп, но на небескиот шир, на достите планински врвови, во таа слобода на природата, со раширени крилја, како да се претвори во убавец. Овој наш орел не слета на мршата. Може би не беше толку гладен и не е толку трагично што не го снимивме. Трагично е што не видовме повеќе орли. Порано велат овчарите, со стадата доаѓале големи јата мршојаци. Можеле да се видат како гладни, како домашни мисирки, пасат скакулци на планинските ливади. Но денес ги има се помалку. Се смета дека поради помалиот број овци и поради нивната се подобра ветеринарска заштита, има се помалку мрши и помалку храна за мршојаците. Своевременото ставање отров во мршите за да се уништат волците, исто така го намали бројот на мршојаците. Како и да е, човекот го намалува нивниот број, менувајќи им ги животните услови. Би било трагично да ги снема потполно, како што го нема веќе во Македонија големиот брадат орел и како што се ретки, многу ретки, сивиот и крстатиот орел. Кораб има високи пасишта, но не е целиот ископачен како Бистра. Тој е богат со шума. Има најгусти и најквалитетни букови шуми со преку 800 кубни метри дрвена маса на хектар. На места тоа се вистински прашуми, каде што не стапнала човечка нога. Од гледна точка на заштита на човековата средина, и поарно е никогаш да не стапне. Густи шуми на Кораб од секогаш имало дивеч. Не се знае прецизно кои врсти веќе се исчезнати и колку примероци од која дивеч има. Сепак, најзабележлива е мечката. Таа, како и да не се крие, дали поради чувството дека во овој дел од светот е најсилното животно, или поради, како што тврди големиот познавач на животните Брем, незината глупост и ограниченост, мечката на вистина не се крие пред човекот. Но дека, например, и стари, искусни ловци и шумари во целиот свој живот виделе еднаш или ниеднаш волк, нивните средби со мечки биле доста чести. Па и ние во неколку летни денови на Бистра и Кораб видовме повеќе мечки, отколку што денес може човек да сретне чист, неизмелезен шарпланинец. Мечката е најнесмасна и најграблива зверка во Европа. Меѓутоа, таа практично изгледа понесмасно отколку што е вистински. На прв поглед, тромото движење на мечката може да ве измами во проценката на незината брзина, затоа што таа е многу побрза отколку што изгледа. Покрај релативно големата брзина, например, мечката секогаш може да стигне човек во трчање. Таа одлично плива и лесно се качува на дрво.
Забележани се мечки како ги учат малите мечниња да се качуваат на дрво. Ние таква убава снимка не можевме да направиме. Но неколку дена снимавме три мечки на различни места како се движат со своите мечиња, барајки храна. Мечката јаде скоро се, но повеќе се задоволува со растителна отколку со животинска храна. Некогаш е вистински штетник на скудните планински ниви, каде што може да ги уништи сите посеви. Рж и детелина може да пасе како да е крава. Инаку, попат во шумата јаде се, при што веројатно со посебно задоволство бара мравјалници, копајки со своите остри канџи. Се разбира дека не е само детска приказна големата љубов на мечката кон медот на шумските пчели. Меѓутоа, ако нема доволно растителна храна, мечката почнува да јаде разни животни. И навикната станува опасна граблива зверка. Тогаш почнува да лови овци, говеда, коњи и разна дивеч. Со време, мечката станува се подрска, се спушта до селата и прави обиди да провали во шталите со добиток. Та е толку силна, што убиените крави или коњи може да ги носи и да ги префрла преку острите и опасни планински патеки и превои. Во текот на летото и есента, со богатата храна, мечките добиваат сало што им е потребно за нивниот зимски сон. Целата зима, вовлечена во суви и топли планински пештери, ја преспива во познатиот зимски сон. Напролет издегува ослабена и гладна. Мечките се парат во мај и јуни. Кога ќе се окотат, малите мечиња цел месец се слепи, и за тоа време мајката мечка не мрднува ниту еден чекор од нив. Не се знае точно за колку време растат мечките, но се предпоставува дека мораат да поминат најмалку 6 години додека не се развијат. Од ова време, барем 2 години малите мечиња се со мајката, па дури и подраснати се движат во нејзина близина. Овие мечки, со нивните мечиња што ги снимавме ние, доста слободно се движаа, како да не се плашаа од луѓето. Во некои денови се спуштаа до реката Радика и до прометниот асфалтен пат, како да знаеа дека се заштитени и дека никој нема да пука во нив. Горе, високо во вечниот снег, е и вечната дива коза. Како што никогаш не се топи снегот на овие височини, дури и во најтоплите летни денови, така не може да се замислат острите карпи на кораб без диви кози. Неприкосновена во височините, без големи опасности од природни непријатели, грациозна и елегантна, дивата коза осамена прекрасно живее во својата слобода. На повеќе места во Македонија снимивме големи стада диви кози, особено таму каде што се добро заштитени. На кораб големи стада видовме само оддалеку, никако не можевме да ги достигнеме. Велат познавачите дека на кораб може би има најмногу диви кози, затоа што најмалку луѓе се движат овде. Но кораб е голема, висока планина. И треба со денови да се оди по неговите високи врвови за да се видат поголеми стада диви кози.
овие елегантни осаменици на вечниот снег само ја потврдија нашата убеденост дека дивата коза е едно од најубавите животни, секогаш храбра и желна да ја чува својата слобода на планинските брвови. Кораб е богат и пребогат со вода. Неговиот силикатен состав на почвата ја држи водата на површина, а високите зимски снегови со топењето ги полнат планинските рекички и потоци. Често на кораб се среќаваат водопади што може да се наречат привремени. Кога водосна пролет почнува топењето на снеговите и кога наесен планината ги привлекува дождовните облаци, водопадите постојат и бликаат вода. Но зиме, кога се е стегнато со мразот и водосното сушно лето, нив ги нема, остануваат само голите карпи. Колку е кораб богат со вода, говори вистинската приказна за повторното раѓање на една река. Горниот тек на реката Радика е каптиран за потребите на Мавровските хидроцентрали. Коритото на горна река е оставено суво, без капка вода, само со остри камења кои некогаш ги капеле бистри и студени води. И така постои неколку километри тажно, суво речно корито. А потоа подолу, од подземни извори, приток, мали планински поточиња, повторно уште една се раѓа река, прекрасната Радика. За своји потреби се разбира премногу нужни, човекот ја осакатил, ја преполовил планинската убавица, но за среќа не ја уништил целата. Пак Радика тече зелена и бистра. Во бистрите студени води на Радика и нејзините притоки, од искона покрај другиот воден свет живее поточната пастрмка. Никој досега не можел точно да ја определи бојата на пастрмката, ниту да каже нешто што би имало обшта вредност. Научниците тврдат дека е таа камелеон меѓу рибите, но веднаш додаваат дека пастрмката еменува бојата на своето тело далеку повеќе од познатиот камелеон. Ако на само неколку метри се разликува бојата на речното дно и околината, се разликува и бојата на пастрмката. Во бистрите планински води, тоа е нејзината заштита. Пастрмката е најбрзата речна риба која живее главно ноќе. Дење се крие под некој камен или дупка во брегот, а во самрак оживува. Тогаш тргнува во лов. Таа е предпазлива и плашлива риба, но во ловот е грабливец кој јаде се што е живо и што мисли дека ќе може да го совлада.
Пастрмките, особено машките, ја јадат и собствената икра, па и малите рибчиња од своето потомство. Во помалите води пастрмките растат до 1 килограм, но во длабоките води нивната тежина може да стигне и до 5-6 килограми. Кога ќе стегне студот од ноември до декември, а некогаш дури и во јануари, се мрести пастрмката. Ако таа живее во подлабоки води, тргнува кон поплитките брзи води. Мрестењето се одвива во плитка вода на песочно дно, зад некој камен или дрво каде што е струјата брза. Пред мрестење, женките со движење на опашот и стомакот прават мали длабнатини во дното, во нив ја пуштаат икрата, а потоа мажјакот фрла млеч. При тоа женката внимава некој млад мажјак да не ја изеде икрата. Оплодената икра, женката со движење на опашот ја покрива со песок и ја остава на судбина. Пастрмката не ја фрла сета икра одеднаш и на исто место. Тоа го прави повеќе пати и на повеќе места во рок од 8 дена и со тоа ги зголемува шансите за преживување на собственото потомство. Долж радика, искусните луѓе можат да ги забележат местата каде што пастрмката се готви во самрак или ноќе, особено по месечина, да фрли икра. Тие се викаат белишта. За жал, тогаш со батериски лампи доаѓаат дрски и безобзирни рибокраци и зашеметените риби во мрест лесно ги фаќаат. За неколку вкусни парчиња риба на трпезата или за некој динар од продавање прават огромни штети, нарушувајќи го природниот ред и уништувајќи ја безмилосно благородната пастрмка. Ако и радика и незините притоки и малите поточиња ги оставиме без пастрмка, како да сме уништиле самата река, незините животни сокови, незината целосна убавина. Остана зад нас, див, убав и величествен. Ние само чепкавме по неговите рабови. Треба многу време да се освојат барем некој од неговите врвови, да се спушти човек во длабоките кањони и понори на планинските реки, да се навлезе во столетните прашуми каде што човечка нога и не стапнала. Кораб е див и тешко освојив. Природата тука останала таква каква што била од искона. Човекот тука ништо не променил. Кога човекот би научил таму каде што мора активно да ги менува условите за својот живот и прогрес, а при тоа исто така активно и да ја чува и да ја збогатува природната средина, тогаш кораб не би била осамена планина убавица. Секоја средина има своја убавина, само да сме мудри да ја сочуваме и да ја збогатиме, затоа што сме неиздвоив и нераскинлив дел од собствената човекова природна средина.